Добар ден. Вие сте со првото издание на Ново во градот за оваа работна седмица. Јас сум Јована Костадиновска, а денеска ќе зборуваме на повеќе теми. Ќе зборуваме за новите проекти во Општина Новаци. Близу Битола, таму е колешката Ана Трајчевска. Таа ќе зборува со градоначалникот на Новаци. А пак од македонски брод Дарко Штарговски ни ги пренесува исто така новите инвестиции кои што ќе се случуваат токму таму, тој исто така ќе зборува и со градоначалникот на македонски брод. А после 10 години Куманово доби нов дом на АРМ. Колешката Виолета ќе ја вклучиме со деталите од таму. А за крај ќе ве оставам во исчекување да погледнеме во длабочината на Охридското езеро, да видиме што има таму. Колешката Татјана Маленкова ќе ја вклучиме на крајот од ова издание од Охрид. Прво започнуваме со новите инвестиции, како што ги најавив, и ќе ја вклучиме колешката Ана Трајчевска, која што се јавува од Новаци. Добар ден, Ана. Добар ден, Јована. Добар ден до сите гледачи на телевизија Нова, кои што во моментов го следат најновото издание Ново во градот. Токму како што кажа, денеска се ногаме на неколку километри од Битола, поточно се ногаме пред Општина Битола. Со првиот човек на ова Општина, господинот Лазар Котевски, ќе поразговараме, се разбира, околу сите актуелни случувања, но пред се морам да кажам дека на територијата на Општина Новаци се случува една градежна експанзија. На вистина, тука во тек се неколку проекти кои што ќе бидат од огромно значење на жителите од овој пелагониски регион. Како што кажав, јас веќе се наоѓам во друштво на градоначалникот на Општина Новаци, господинот Лазар Котевски. Добар ден, господине градоначалник. Добре дојдовте во емисијата на Телевизија Нова. Добар ден и голем поздрав до Телевизија Нова. Така, во Општина Новаци, како што најавивме, се случува една навистина голема градежна експанзија. Ете, изминатите години навистина тука е инвестирано премногу, како во инфраструктурата, така во спортот, така во културата. Буквално вашата општина работи на секое поле. Еве, би сакала да започнеме од она што во моментов го работите, а тоа е подобрување на инфраструктурата во Мариовско, односно реконструкција на регионалниот пат од Маково до Старавина. Кога се очекува да заврши овој проект, јас верувам дека истиот ќе биде од огромно значење за самите жители од тие села кои што се ногеат на регионалниот пат од Маково до Старавина, со оглед на тоа што ете до некои села имаше земјен пат до сега. Навистина така е, Општина Новаци континуирано работи, тековни работи, нарочито ги работи околу инфраструктурата. Ова 2015 и 2016 година навистина се наоѓаме во една градежна експанзија. Сега ги имаме почнато регионалниот пат 3111, поточно од Маково и Рапеш до Старавина во должина 12 км. Денес и утре почнува со градежните работи во должина 2 км, а понатаму со помош на владата, кој ова е регионален пат, мислам дека ќе биде оваа година завршен, бидејќи од огромно значење за населението на Општина Новаци, бидејќи Мариото е голем дел каде што имаме голема раздвиженост, нарочито околу овие туристички понуди, а патот треба да го направиме затоа што населението навистина не е направен долги години, ама оваа година мислам дека ќе го направиме патот, кој е од посебна важност за нашата општина. Остана само тој регионален пат не е направен. Така, вие навистина од секој аспект се грижите за подобрување на условите за живот тука во Општина Новаци, се разбира, на населението. Освен реконструкцијата на овај регионален пат, да кажеме дека Општина Новаци работи и на реконструкција на повеќе локални патишта. На што работите во моментов? Па, како што ви кажав, продолжуваме со оваа градежна експанзија. Нарочито сега имаме акцент фрлено повеќе и на локалните патишта. Имаме скоро доста локални патишта асфалтирано, ни остана уште благодарение патот на брод Гнеотино. Ово е Гнеотино брод во должина од 3,5 км, 3 км и 200 метра, кој
континуирано секоја година по 3 километри го асфалтираме, за да ја споиме Обштина Новаци со бившата Обштина Бач. Ќе продолжиме да го работиме тој дел благодарение на Платежната агенција и на владата на Република Македонија кои ги одобри овие средства и тоа во поголема сума, бидејќи тука ќе асфалтираме и еден пристапен пат од регионалниот пат пограничниот до манастирот Свети Архангел во село Скочивир во должина од 1 километар, а исто и средствата кои беа доделени и за асфалтирање на 1 километар улици во општината во тие села, нарочито Мариорскиот дел, тоа се Старавина, Зович и Арматуш. И покрај тоа што од тековната програма Обштината Новаци имаме предвидено 2,5 километри улици. И јас вака да ви кажам дека од наредните години не знам кај би асфалтира улици, бидејќи ни се скоро сите улици во Обштината во населените места асфалтирани. Така. Да спомнеме дека уште еден од позначајните проекти, би рекла, што во моментов го спроведувате во Обштина Новаци, е проектот за топлификација на Битола, Новаци, Логоварди. Ете, заврши првата фаза, сега се очекува да започне втората фаза од овој проект, кој што верувам дека ќе биде од огромно значење за жителите кои што живеат во овој регион. Еве, кои се бенефитите од реализацијата на топлификацијата во овој пелагони регион и посебно кои се бенефитите за земјоделството? Навистина така е, ова е еден голем проект. Пак ќе кажам благодарение на владата која зеде кредит од Светска банка од 57 милиони евра за изградба на овој топловод кој ќе врви низ општина Новаци за Битола, а после тоа и за општина Могила. Бенефитите се огромни, има голема заинтересираност како од домашни, така од странски компании кои сакаат да вложуваат во овој дел, бидејќи гледајќи користа од овој топловод, цевковод што ќе врви низ Новаци, бидејќи врви низ многу плодно земјиште. Нашето население не само што ќе види благодет од за топлење на своите домови, каде што по некои пресметки ќе биде скоро за 30 до 40% поевтино од другото грејење, него тука сега им се пружи една шанса поголема на нашите земјоделци да почнат да размислуваат, да работат на оранжери, на рано градинарски култури, бидејќи тука е многу плодно земјиштето, а благодарение на тој, тука е овој топловод кој ќе врви тука. А покрај тоа, сега оваа година почнавме во должина од 600 метра пренесување на системот за наводнување Стрежево преку река Црна. Бидејќи овдека нашите земјоделци, индивидуалното земјоделско земјиште е скоро 3000 хектари, од 2,5 до 3000 хектари се движи. До сега немавме наводнување. Се снаоѓавме, општината ги чистеше каналите и пропуштавме вода и за таа цел изградивме и подвижна брана на река Црна. Сега тој систем за наводнување капка по капка ќе им донеси големи профити на нашите земјоделци. Така, јас потполно се согласувам со вас. Ете, бидејќи Обштина Новаци на вистина располага со огромен број на обработливи површини, ете, согласна сум дека овој систем за наводнување ќе биде од огромен бенефит за земјоделците. Обштина Новаци изминатите години на вистина постигна еден голем напредок, реализиравте повеќе проекти, постигнавте многу значени резултати. Освен сите овие проекти кои што во моментов вашата општина ги реализира, на што друго во моментов работите вие и што планирате, кои проекти планирате да ги спроведете во иднина? Па видете вака, покрај овие големи проекти, ние тековно работиме према програмата што имаме донесено на Советот на Обштина Новаци и ќе продолжиме тоа. Имаме доста проекти
кој една од главната цел ни е урбанизација на населените места. Тој ќе ни биде главно понатаму, а исто така и во стратегијата на општината за развојот на општината имаме зацртано еден план за развивање на алтернативниот односно селскиот туризам. Видејќи пак ќе спомниме Мариово, Мариово е чиста еколошка природа, неѓимната природа, каде што можеме да се произведува храна, здрава храна. Таму еве брендови имаме Мариовско сирење, Мариовски кашкавал, па се и Мариовски мед, почна тој проект да го работиме. Ќе продолжиме, значи, општината имаме многу објекти кои се во собственост на општината и ние со одлука на Совет имаме донесено, ги даваме тие објекти бесплатно на подолгорочна концесија, све со цел само некако тој дел, Мариовскиот дел, економски да го поттикнеме. Така. Јована, јас морам да кажам дека општина Новаци располага на вистина со големо културно богатство, со огромен број на спомени на културата, се разбира остатоци од Првата светска војна, но се разбира нешто повеќе околу културното богатство со кое што располага општина Новаци и тој алтернативен туризам кој што го спомена првиот човек на општина Новаци, би сакала во некое останато издание на емисијата Ново во градот да го споделиме со нашите гледачи. Доколку имате некое прашање? Така, Ана, и јас би сакала исто да го споделиш нешто слушнавме што кажа градоначалникот. Може да забележам, по сите проекти кои што ги прави градоначалникот, тој всушност сака од рурална средина во навистина модерна средина да ја претвори општина Новаци. Се надевам дека тоа уште повеќе ќе придонесе и младите да се задржат всушност во оваа општина. Така, Јована, како што спомна. Морам да кажам дека една од главните цел на градоначалникот на општина Новаци е да се зголеми наталитетот во оваа општина, како што кажавте, ете и да се задржат младите во оваа општина, но пред се главната цел на градоначалникот Котевски е општина Новаци да прерасне од рурална во урбана заедница. Ете, градоначалниче, кои постапки ги превземате околу тоа? И морам да кажам дека мештаните тука од општина Новаци вела дека вие на вистина успевате од тоа општината да прерасне во урбана општина. Кое е вашето мислење за тоа? Токму така, да ви кажам дека главната цел ми е и мене и на општината да од рурална општина да прераснеме во урбана општина. Тоа значи да им створиме на нашето население што подобри услови за живење, инфраструктури, канализации, водоводи. Да ви кажам, ние во секое населено место и покрај тоа што имаме 41 населено место, имаме спроведено вода, чиста вода за пиење. Еве, сега ќе почнеме да изградваме и канализациони мрежи во 4 села. Тоа е све со цел нашите млади, нашето население да остане тука, да немаме иселување, странство или пак да ги оптеретуваат урбаните, како например тука близу ние Битола и така натаму да се преселат, да им створиме услови секакви, а и владата доста на работи на таквата цел. Еве, имаме млади земјоделци, па купи куќа, купи стан, имаме и парцели тука, индустријска зона, имаме парцели за овој купи куќа за млади брачни парови и една да се зголеми наталитетот. Да ви кажам, добро спомнавте, оваа година, 2015 година, почна наталитетот да ни се качва во општина Новаци. Тоа посебно сите не радува, бидејќи старосната граница, малце нарочито во Мариовскиот дел, е многу висока. Така, студија, јас морам да кажам, кога веќе сме кај зголемување на наталитетот во општина Новаци, дека општината преку најразлични мерки го стимулира зголемувањето на наталитетот, се разбира дава финансиска помош за секое новороденче и за секој склучен брак. Доколку имате уште некое прашање, повелете.
Ана, ти благодарам многу на вистина исцрпни одговори. Остануваш таму и си со нас во текот на целата емисија. Идеме на кратко, само ќе зборуваме и за исто така и за нови инвестиции, како што кажа во Македонски брод. Би сакала на кратко да го поздравам колегата Дарко Штарговски, кој што е Македонски брод. Како е таму? Гледам дека пече сонце, значи е потопло од Скопје. Да, Јована, пред се, добар ден до тебе и до сите гледачи на телевизија Нова. Навистина, времето тука е прекрасно и навистина ова е еден од најживописните и најубави предели, може да се каже, во Македонија. Дарко, ќе останеш таму и ќе ни извиниш на кратко, ќе им дадеме предност, се разбира, на дамите и ќе ги вклучиме Куманово, ќе вклучиме Виолета, а со тебе се гледаме за кратко. Виолета, каков дом на Арама конечно добија Кумановчани после 10 години? Така е, Јована, пред се добар ден овде од Куманово и пред поранешниот дом на Арама, кој сега може да забележат и гледачите. Ево, потполно нов лик. Поранешниот дом на Арама, кој предходно беше градослика за градот Куманово, сега веќе замина во минатото, има нов лик. Иако во минатото тој представуваше прибежиште за оние лица кои што нема свој дом, за оние корисници на дрога и во него беа подметнувани често и пожари, сега ќе се овде во овој реконструиран објект ќе се сместат вработените од Државниот архив на Република Македонија и вработените од подрачните единици на Министерството за внатрешни работи. Сликата која беше пред десетици години и сега е речиси неспоредлива и оваа зграда е една од најмодерните и најубавите не само овде во Куманово, туку и пошироко, односно во Македонија. Поранешниот дом на Арама е изграден далечната 1948 година и представувал место каде што била сместена војската и високите воени представници. Меѓутоа, подоцна со текот на времето, тој бил отворен и за граѓанството. Тука се одвивал еден богато забавен и спортско-рекреативно место, на кое што граѓаните се собирали и се дружеле. Сепак, постојат податоци дека тука концерти одржале и голем број на музички звезди, а како што се Здравко Чолич и Бјело Дугме. Сепак, сите овие податоци говорат дека ова место во минатото било на вистина атрактивно за кумановци. Се надевам дека ќе биде исто така убаво сочувано и во иднина сега откако е реконструиран. Меѓутоа, да погледнеме од прилогот како беше пред да се реконструира и сега кога доби потполно нов лик. Некогашниот дом на армијата на Република Македонија во Куманово, кој беше заглавен во транзициониот процес, стана минато. Искршените врати и прозорци, тревата и дрвјата кои ја прикрива и така дотрејната градба, искршениот инвентар заминаа во историјата. Реконструкцијата започна минатата година, а овој објект кој е само спомена од минатото на добрите времиња кога тука се одвивал активен културен и забавен живот, блесна во потполен сјај со модерна градба како што Куманово и заслужува. Поранешниот дом на Арама, кој десетици години наназад беше оставен на забот на времето, од неодамна е пуштен во употреба. На свеченото пуштање во употреба на реконструираниот објект, кој беше реконструиран со 42 милиони денари, присуствуваше лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, првиот човек на Државниот архив на Република Македонија Филип Петровски и заменикот министер за внатрешни работи Митко Чавков. Целосно реновирање на овој тогаш руиниран објект. Кај мене беше покојниот Зоран Тодоровски. Тој ми кажа дека во Куманово има еден одличен објект, кој што е руиниран, кој што е неискористен, кој што остаен на забот на времето, кој што може да се стави во употреба ако се изврши одредено реновирање и одредени набавки внатре што се потребни. И така имавме еден подолг разговор и после тоа јас разговарав и со министерот за финансии, после тоа на владата разговаравме. И се донесе заклучок, се задолжи служба за општи и заеднички работи. Имаме простор, председателе, со горе орманите, да имаме и резерва. Целиот регион на Куманово и Кумановско, што го покрива овој архив,
односно оваа подрачна единица за долго време се обезбедени со сите потребни услови за работа. Горе е направено врвна техника, врвно е наместено, што мислам дека за Куманово ќе биде еден дополнителен импулс. Ова е сега најубавата управна зграда во Куманово. На првиот кат граѓаните ќе можат да ја добијат потребната документација од МВР, додека на вториот и третиот кат се чува огромен материјал, архивска граѓа која што ќе се собира од општина Куманово и поширокиот регион. 2700 метри квадратни беа темелно реконструирани, обновени и сега објектот изгледа безмалку како нов. Едно ниво ќе биде на Министерството за внатрешни работи, каде главно ќе се обавуваат граѓански работи, поврзани со издавање на лични документи, патни исправи и слично, а другите две нивоа ќе бидат за Државниот архив, каде ќе се чува огромен материјал, огромна архивска граѓа. Објектот зафаќа површина од 2700 метри квадратни. Покрај него целосно е уредена и дворната површина, место во кое вработените ќе го користат за одмор и пауза. Сите се сеќаваме на својот прв дом. На моментите поминати со мама во кујната. И како да беше вчера кога правевме детски лудории. Се сеќаваме на својот шести роден ден. На нештата кои не сакавме да ги делиме со никого. И на моментите поминати со оние што ги сакаме. 60 години го споделуваме светот на вкусовите. Витаминка. Мој име е Кенан Мандра и јас сам помош липосукцијска исхрана успеа да смршевим 10 килограма за само 10 дана. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шејкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И за 3 месеца откако престанав со тие шејкови, ни еден килограм не вратив, значи ни еден грам не вратив. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Посетете го сајмот на книгата од 12 до 18 април и најдете книга по ваш вкус. Секој ден книга на Скопски сајм. Виолета, навистина модерен дом на Арама добија кумановчани, дали успеа да го видат? Што велат и постарите граѓани, оние кои што се сеќаваат и на стариот, како што кажа и предмалку на култниот стар дом на Арама во Куманово? Така, кумановци го поздравија реконструкцијата на овој објект. Оние повозрасните, односно поупатените кумановци кои што живееле и се уште се во ова време, се сеќаваат и како бил изграден, како започнал процесот на негово распаѓање и како изгледа денеска. Тие се задоволни од тоа како е реконструиран и дека има навистина една модерна градба која секако Куманово ја заслужува. Меѓутоа, по конкретно за тоа што велат кумановци за реконструкцијата и новиот лик на овој објект, да погледнеме од анкетата. Глобално, све што се прави долу, добро е. За во Бладин, пред 20-30 години, што вика другар ми, таму сме били и не е било лошо. И мало е ова и сватбе, тие работе, банкети. После тоа, значи, кога после тоа не знам, имаше билиарда, дека знам за тоа, а после како е било, што е, не знам. Па многу во работа, што да мислимо. Све што се реновира, све е лепо. Убо, тој беше слонов пат, распадано, растурено, а сега мерак да видиш. И плюс тој што ќе се користи за неки. Убо, убо е работа. Па порано беше, ние државме таму патронатна школа на Толи Зордо, мисли сите школи. Беше многу убаво, имаше и забави, имаме одено таму, одржува, имаше музика, војна, свиреа овие војни, војската само. Али после се запушти, која пропадна. Сега па го реновирале. Убав изглед има од надвор, али од внатре не знам како не е умидено.
Но добро само со време нормално дека треба сепак нешто да се направи. Мислам, све што се направи се е добро. Нормално плюс и за генерации понатаму што доаѓаат и така. Тоа бев само присутен неколку пати влегува. Па мислам дека беше во некој си некоја градба од времето кога бил граден и требаше како тако да се остане. Да се сеќам бев имаше сали. Пред да беше руиниран, беше во фаза на распаѓање. Да сега е среден дотерен така. Не сум видел сад како е направлен. Да, знаете дека е реновиран, така знам, дека. Знам да е реновиран, али га нисам видел, нисам био таму. А иначе знам. Виолета, Кумановчани задоволни, велат сега веќе е реновиран, дури ни раниот претходно дом на Арама, има нов лик, се уште некој не го видале внатре, ама како што велат задоволни се затоа што станува нешто ново за младите. Ти благодарам, ни ја пренесе сликата од Куманово, ни ја пренесе сликата од новиот дом на Арама, може да го видиме и за тебе. Се надевам ќе имаме можност да влеземе внатре и ние, да видиме што крие нова зграда, а сега одиме веќе во Македонски Брод. Таму не чека Дарко Штарговски, како вистински джентлмен, им даде можност на дамите прво. Дарко, повели, ти се наоѓаш пред пештерата Пешна. Зошто е таа толку многу значена ете за тој реон таму Македонски Брод? Да, Јована, како што и сама кажа и како што може да се види од самиот кадар, позади мене се наоѓа пештерата Пешна. Таа е навистина еден импозантен и уникатен споменик на природата во овој крај. Не само во Македонија, него и пошироко. Односно, таа е пештерата со најголем отвор на Балканот, кој што изнесува околу 70 метри. Исто така, други карактеристики за оваа пештера се тоа што според истражувањата на француски спелеолози, кои што се направени пред неколку години, таа е долга околу 10 километри, а од неја се истражени 4 километри. Исто така, според изјавите на француските спелеолози, на околу 200 метри под земјата е пронајдено мало природно езеро, каде што била исто така пронајдена риба со така наречена човекова кожа, слична на она што живее во пештерата Постојна јама во Словенија. Инаку оваа пештера секоја година е посетувана од илјадници туристи, не само од Македонија, туку и од странство. Но сепак, за уште поголема посетеност, Обштината пред еден месец започна одреден проект за поголема пристапност и туристичка уреденост на пештерата Пешна. За овој проект ќе поразговараме со градоначалникот на Обштина Македонски Брод, господинот Милосим Војнески, со кого што ќе поразговараме и за воопшто туристичките потенцијали на овој крај, кој што полека, но сигурно на свој виден начин станува туристичка мека во овој дел од Македонија, заедно со Националниот парк Јасен, Вештачкото езеро Козјак, реката Треска, прекрасната, чиста и недопрена еколошка природа. Добар ден, господине Војнески. Добар ден, поздрав до гледачите на ТВ Нова. Како што кажавте, пештерата Пешна е една од најатрактивните пештери не само во Република Македонија, туку и надвор, и затоа Општина Македонски Брод, локалната самуправа, изработи проект за уредување на пештерата Пешна. Со тој проект аплициравме до владата на Република Македонија преку Агенцијата за рурален развој и обезбедивме 15 милиони денари. Со тие средства распишавме тендер и во моментов, како што гледате, се врши уредување на пештерата Пешна и на пристапните патеки кои водат од регионалниот пат Македонски Брод Самоков, па све до пештерата Пешна од двете страни ќе водат две пешачки патеки поплочени со травертин плочки, а по целиот тек на овие пешачки патеки ќе биде осветлен со неколку клупи за одмор на туристите кои доаѓаат да ја посетат пештерата Пешна, а во самата пештера ќе има бина, која бина ќе се користи за одржување на фестивали, етнофестивали без озвучување. Веќе со неколку телевизии сме во договор тоа да се случи, штом ќе завршиме со уредување на пештерата Пешна. Во текот на оваа година се надевам дека ќе се одржи и првиот фестивал без озвучување со етномузика и изворна музика од нашиот крај Пораче. Рековте без озвучување, односно за таквите концерти и културни манифестации би се искористило уникатното пештерско ехо, нешто што ќе биде искрено и уникатно овие простори.
Така, затоа и го правиме ово уредување, да го користиме ехото од самата пештера, а сакам да нагласам дека пештерата Пешна е една од 15-те пештери кои ги има во Општина Македонски Брод и ние како локална самоуправа, покрај другата програма за развој на туризмот, посебно внимание посветивме на развој на спелеолошкиот туризам, бидејќи сакаме да искористиме еколошки чистата средина и сите природни убавини кои ги има во нашата Општина, да дојдат покрај пештерата Пешна да ги посетат и нив, а за знаење на гледачите, пештерата Пешна е влезена во програма на сите основни училишта да можат да дојдат како екскурзија да ја посетуваат оваа пештера, меѓутоа покрај учениците и други наши туристи и надвор многу странци доаѓаат, сите што слушнале за пештерата Пешна да дојдат да се фотографираат и да уживаат во убавините кои таа ги поседува. Рековме дека пештерскиот туризам е една од гранките за привлекување на посетители во Општина Македонски Брод. Од каде се доаѓа спелеолози тука и дали имате проекти во иднина за вакво туристичко редување на други пештери? Така, во пештерата Пешна испитуваат спелеолози од Франција, а исто така пештерата во Слатина има две пештери, каде се прогласени со Слатинскиот извор за споменик на природата, каде ние како локална самоуправа го дадовме на управување на спелеолошкото друштво Урсус Пелос, Спелеос, каде што и тие вршат уредување, испитување на овие пештери, се со цел, како што реков, да се зголеми овој туризам, спелеолошки туризам, бидејќи имаме идеални услови. Како што кажавме, еден од факторите за привлекување на туристи тука во Општина Македонски Брод е и вештачкото езеро Козјак. Се надевам дека во режија веќе ги имаат подготвено инсертите, за да и самите гледачи се уверат за навистина каква убавина станува збор. Тука веќе започна изградбата на голем број зони, каде што се градат викенд куќи. Докаде е овој проект? Езерото Козјак е едно од најголемите езера на Балканот, со 32 километри должина и 80 метри просечна длабина на самото езеро. За знаење на гледачите, тука се одржува и маратон на 10 километри во месец август секоја година, а ние како локална самоуправа урбанизиравме три туристички населби покрај самото езеро и досега имаме продадено 310 плацеви, а сега заедно исто така во соработка со владата на Република Македонија, поточно Министерството за транспорт и врски, вршиме урбанизација на уште една голема населба, каде ќе има околу 200 плацеви, па така да за нашите гледачи во месец јуни, јули, ќе бидеме спремни да објавиме продажба на уште 200 плацеви, бидејќи интересот на нашите сограѓани и посебно жителите на градот Скопје е огромен, па така да ќе имаат можност во месец јули најкасно да купат плац и да станат наши жители на Општина Македонски Брод. Како што кажам, интересот е огромен. Колкава е почетната цена за евро за едно метро квадратно и колку зони вакви уште неш да кажеме дека се планирани на езерото? Веќе се три изградени. Ова колкава површина би опфатила? Па цената за градежно земјиште на Република Македонија како почетна цена е 1 евро, меѓутоа постигнува 4 до 5 евра со самото наддавање, електронска аукција и секој може да се јави да учествува на ова наддавање. Со самата понуда што сега ќе понудиме уште 200 плацеви, што значи ќе имаат можност многу од нив да си купат плац и само за 1 евро на нашето езеро Козјак. Покрај самото вештачко езеро Козјак, но и покрај реката Треска, веќе започнаа да никнуваат голем број на угостителски капацитети. Што се случува на овој план? А на овај план исто така имаме развој на угостителскиот туризам, бидејќи од езерото Козјак, реката Беличка, каде што има изградено два мотели, потоа во Долни Манастирец исто така има изградено мотел и во самото место Пешна, стариот мотел се реновира и во Македонски Брод се реновираат повеќе ресторани, се градат мотели, што значи се развива угостителскиот туризам со самото тоа што се изгради езерото Козјак. Посетеноста на нашата општина е се поголема и поголема, меѓутоа мал хендикеп ни е патот што води од Македонски Брод до Скопје. За колку проценти е зголемен бројот на посетители со изградбата на овие гостителски објекти? Према нашата евиденција како локална самоуправа, во споредба со 2010 година, над 80% е зголемен бројот на туристи кои доаѓаат во нашата општина Македонски Брод.
Да кажеме дека тука еден од главните специалитети кога се станува збор за кујната е познатата беличка пастрмка. Тука се изградени голем број на рибници кои што исто така придонесуваат за развој на економијата. Колку овој туристички сектор абсорбира работна рака во општина Македонски Брод? Зошто велиме дека веќе станува една од носечките гранки на економијата на општината. Па покрај рестораните и другите угостителски објекти што се градат, исто така на реката Белешница има изградено 4 рибници во кои во секое време може да се најдат повеќе од 100 тони калифорнијска пастрмка и со посебен вкус се приготвува во нашите ресторани познатата Поречка пастрмка, бидејќи познатиот ресторан Пешна, па се до Белица и Манастирец, гостите кои доаѓаат се воскитуваат од самата пастрмка и која е пресна, ја има во секое време, со самото нивно доаѓање се фаќа и се приготвува во рестораните и во овој потек се вложува повеќе, бидејќи во моментов во тие рибници работат негде околу 90 вработени, што нашле вработување наши сограѓани тука од Македонски Брод. Бидејќи сме посветени на туризмот и на овие локалитети, посебно на рибниците кои обстојуваат покрај нашите ресторани. Дали има заинтересирано инвеститори за изградба на хотелски капацитети тука и на езерото Козјак, но и покрај реката Треска? На самото езеро Козјак имаме продадено 2 локации за 2 хотели, а постои интерес од наши сограѓани, посебно кои се најдуваат во странство, за изградба на хотели покрај самата река Треска и покрај реката Белешница, да кажам, која е една од најчистите реки, бидејќи од изворот па се до вливот во реката Треска, иако поминува низ неколку рибници и ресторани, водата е прва категорија вода за пиење. Општина Македонски Брод исто така има донесено и стратегија за развој на туризмот. Што се содржи таа и што е планирано во 2016-2017 година? Општина Македонски Брод во својата стратегија за развој на туризмот, како што кажав, прво е посветена на развој на спелеолошкиот туризам, на селскиот туризам, бидејќи по нашите села, да нагласам дека во село Горно Крушје имаме стадо овци кој има сертификат од Европска унија за органски здраво месо, млеко од јагне, а исто така во едно наше село Волче исто пчеларник има сертификат од Европска унија за органски здрав мед, така да нашите сточари, нашите пчелари продолжуваат и понатака да ги обезбедуваат овие сертификати, ја користат еколошки чистата средина и верувајте, до продажбата на овие производи многу брзо се доаѓа, слушнале наши потенцијални купувачи и од соседни земји доаѓаат производите, го купуваат од самото место, а тоа е голем потенцијал за развој на туризмо да ги искористиме овие луѓе, овие гости кои доаѓаат во општина Македонски Брод. Исто така, во нашата стратегија за развој на туризмот имаме посветено внимание на ловниот туризам, бидејќи нашето ловечко друштво располага со повеќе од 100.000 хектари ловни површини, каде ги има сите врсти дивеч кои обстојуваат во нашата држава и тука доаѓаат да ловат, а во наша близина е националниот парк Јасен, каде заеднички ги обслужуваме овие гости, а со изградбата на овие мотели, сега во последно време почнаа да се градат и ловни куќи, што значи и од ловниот туризам очекуваме големи приходи за општина Македонски Брод. Кога сме кај приходите и економијата, пред неколку дена општина Македонски Брод потпиша договор со една турска компанија за изградба на фотоволтаична централа тука во општината. Да, минатата недела извршивме продажба на 2 фотоволтаични централи на наши инвеститори од Турција, од кои добивме околу 6,5 милиони денари за нашата општина Македонски Брод. Меѓутоа, со истата фирма, по нивно барање, подпишавме меморандум за урбанизација на уште 200 хектари површина за изградба на фотоволтаична централа од 100 мегавати, со кој општина Македонски Брод ќе придобие околу 5 милиони евра, што ќе значи голем развој за општина Македонски Брод. Ова инвестиција се надевам дека во текот на оваа година ќе се оствари, а со тоа ќе ствариме и нови работни места, бидејќи за тие фотоцентрали од разговорот со инвеститорот се добиваат негде околу 30 работни места откако ќе биде изградена фотоцентралата, а за текот на градба треба да работат околу 200 вработени во текот на една година. Предходно на истата локација кај селото Инче, 2 парцели за изградба на фотоволтаична, односно соларна централа, купи една германска фирма. Зошто баш овој регион по речијето го одбираат инвеститорите за ваков вид на централи?
Pa po izvršenite analizi od Brisel, ova podračje su najmnogo sončevi sati i sončevi denovi vo godinata i zato potočno ovo investitor od Turcija se odredi po tije analizi da investira v opština Makedonski Brod. Da li se najaveni i drugi investicije vo Makedonski Brod? Pa v ovoj moment drugi investicije konkretno nemame, međutoa se nadevame deka posebno za razvoj na ugostiteljskiot turizam, bidejći imame obaveno razgovori, se nadavame deka će dojdati investitori da izgradat i novi hoteli na teritorijata na naša opština. Благодарам за гробот. Дарко, на вистина исцрпно имавме можности да ги видиме сликите додека вие зборувавте и од местноста Пешна и Сеуна за кој што зборуваше градоначалникот, неколку пати напомена дека главен проблем е патот. Добро, како се стигнува до Македонски Брод? Зашто е главен проблем патот? Да, како што и градоначалникот во разговор потенцираше, сепак главен проблем за развојот на ова подрачје представува изградбата на патот Македонски Брод Скопје. Доколку пример еве сега сакате да стигнете од Скопје до Македонски Брод, има два начини. Едниот е преку преминот Плетвар, каде што ќе ви требаат околу 170 километри, и едниот е од страната на Кичево, каде што од Скопје до Македонски Брод ви се потребни 140 километри. Од Македонски Брод пак до езерото Козјак, односно до местноста Близанско, каде што се наоѓаат овие вике насел, би има околу 50 километри. Значи, вкупно од Скопје до езерото би ви требале околу, за да стигнете околу, за да поминете 200 километри. Со изградбата на овој пат, тоа растојание би се скратило на само 40 километри. Но еве и да го прашаме градоначалникот. Градоначалниче, тоа е една од вашите визии. Кои се бенефитите доколку се изгради овој пат? Точно така, овој пат Македонски Брод Скопје е моја визија, визија на моите сограѓани, бидејќи од сите 53 населени мести стигна идеја до владата на Република Македонија да влезе во програма изградба на патот Македонски Брод Скопје, а и повеќе од 30.000 жители во Скопје кои потекнуваат од нашата општина и нивна желба е да се изгради овој пат, и овој пат многу ќе значи за развој на туризмот, за еколошки, да користат еколошки чиста средина во Обштина Македонски Брод, а и голем потенцијал за индустријскиот развој на Обштина Македонски Брод. Дарко, ти благодарам. Заблагодари се на градоначалникот во наше име. Се селиме во преубавиот Охрид. Ја гледам колешката Татјана Маленкова. Јас одвој чекам да слушнам што крие Охридското езеро. Со кого ќе разговараш, Татјана? Токму така, Јована, денеска ви се вклучуваме од, за многумина би рекла, најубавиот дел на Охридското езеро, од заливот на Коските. Денеска ќе ви говориме за тајните на Охридското езеро, за сладководниот рак, дека повторно ни се враќа, ќе зборуваме за мрестот на Охридската пастрмка, за тоа како се заштитува Охридското езеро од македонска и од албанска страна. А за сето ова, најдобро ќе ни раскаже мојот денешен соговорник, меѓународниот нуркачки инструктор Милутин Соколовски. За него само вака би кажа. Мичо, нема инаку како да те најавам, сем да кажам дека и камче да ти се помести од езерото, мојот соговорник ќе знае. Значи, може слободно да се каже дека нема годишно време за да се влези во езеро. Така, не е битна температурата на водата, воопшто не е битна температурата на воздухот, постојано се нурка. Добар ден и ти благодарам најпрво што се озва на поканата да гостуваш во овај наш разговор за Телевизија Нова. Добар ден и поздрав до гледачите на Телевизија Нова. Токму така, Тања, значи 30 и нешто години под вода, секој ден под вода, без оглед на кои временски услови, зима, лето, секако дека со толкаво искуство и толку познавање на Охридско езеро, не е никаков проблем да се види ако има некоја девастација под вода или нешто ново се случува. Благодарение на вас ги добив, може да се каже, најубавите подводни фотографии и снимки од Охридското езеро. Благодарение на вас го добивме она прослава на Нова година и поставување на новогодишна елка во езерото. Благодарение на вас е може би и откриен токму овој дел кај што сме сега, плочата Мичовград. Значи, постојано нешто ново се трага. Имаме и наколното живеалиште, што еднаш ке кажам, не само од ово Охрид, она што веќе го имаме тука, и Струга има наколно живеалиште, кое што е откриено веќе одамна, но за жал се уште нема надворешно видливо, но вие точно знаете да го лоцирате каде е. Вака, ни сите води, ни светот постојат убавини, секако дека и Охридското езеро, можеме да кажеме дека има
многу интересни работи да се види. Тој е од живиот свет под вода во Охридското езеро, би ги спомнал ендемични врсти на флора и фауна и секако овие происториски населби што ги спомнавме. Тука сме кај музеот на вода, односно кај градиште. Може би да спомниме дека на Охридско езеро има уште други происториски населби кои се под вода. Уста на Дрим, Врмник во Струга, една населба има во Бучје за Албанија, се предпоставува кај воениот камп, кај Свети Наум, и една происториска населба Трпејца. Ни се враќа сладководниот рак. Го имаме и со фотографија, и со снимка. По долго време го немаше, стручните лица веле дека поради загадување на езерото. Не можеме да кажеме дека е загадено, но сепак на сладководниот рак му сметаше за да дојде во плиткото во езерото, го имаше во подлабоко. Така, сега каде? Па вака да ви кажам, да, доста луѓе мислат дека од загадувањето на езерото исчезна и охридскиот сладководен рак. Но факт е дека пред 25-6 години европскиот сладководен рак го зафати чума, болест, и дојде до потполно уништување скоро. Сега сме сведоци, нарочито со она акција што има за пренуркување на Охридско езеро, ги бележав сите места каде што има враќање на колонија на ракчиња. Тука можеме да ги спомниме две врсти на ракови кои живеат во Охридското езеро, тоа е европскиот сладководен рак и другиот се вика сладководен крив рак. Можам да кажам дека на длабочина од 5 до 15 метри се најголемите животни заедници, но секако дека го има и во поплитко малку. Во последните десетина години гледаме дека има се повеќе и повеќе. Верувајте, и тука, погодно градиште, на лето скоро по секој камче можете да најдете рак, што значи дека популацијата се обновува и се зголемува. Така, Јована, да беше малку барем потопло време, во јас со сигурност ќе влезе во езеро. А дали ќе нуркав, тоа не знам, затоа што имавме обиди еднаш со мојот соговорник да ете да се научам да нуркам, но тоа ми не барем тешко ми одеше, би се обиделе вие. Татјана, си имала привилегија веројатно со твојот соговорник да може ете да пробате да нуркате. Јас би сакала, еве со нас и Ана Трајчевска. Ана, дали ти би сакала да нуркаш во Охридското езеро? Секако би сакала, кој човек не би го посакал тоа, нели, да се ужива во тие убавини кои што ги нуди Охридскиот бисер, така би го нарекла јас Охридското езеро. Ете, како што имавме можност да слушнеме нашата колешка од Охрид за сите убавини кои што ги нуди ова езеро, во секој случај верувам дека и сите наши гледачи кои што во овој момент не следат, ја следат емисијата Ново во градот, барем за момент би посакале да бидат во Охрид, се разбира, да уживаат во таа убавина и зошто па и да не пробаат да нуркаат. Се согласувам, така е, верувам дека сите би посакале. Сега ни престои летниот период, туристи. Дали се подготвуваат нуркачите да обучуваат туристи и до која длабочина всушност смее да се нурка? Ајде, не го прашуваме соговорникот доколку тој влегува да нурка, верувам дека тоа е сигурно многу. Така, и тоа би било и до која е најголемата истражена длабочина во моментот во Охридско езеро. Значи, која е границата, до каде може да се слези и колку време може да се остане под вода? Во Нуркањево има еден збор, ајде ќе кажеме, no limits. Значи, не постојат граници за слегување под вода. Кога можеме да спомниме дека Джеймс Камерон слезе на 11.000 метри длабочина, но секако дека сме ограничени со одредени видови на опрема. Кога се нурка со компримиран воздух ради безбедност, е најдобро максимум, тој е и стандард во целиот свет, да максимална длабочина биде 40 метри, но во одредени случаеви може и до 70 метри да се слези, без никаков проблем. Ако нуркате подлабоко, ако сакате да слезите подлабоко, или користите мешавина на гасови, како што се Тримикс, тоа е мешавина на азот, хелиум и кислород, и нормално посебна опрема кои доста коштаат гасовите, како што е хелиумот, кој се е доста скап, целата опрема, самото сервисирање на опремата, па понатака треба посебни системи за полнење на тие мешавини. Секако дека ја познавам, тоа се вика техничко нуркање, го познавам доста добро,
но ние немаме никакви услови за да почнеме со тоа техничко нуркање, затоа што премногу е скапо, а не можеме од друга страна никако да можеме бар да имаме средства за одржување на таа опрема. Но секако, дека може да се слези на дното на Охридското езеро. А до сега сте на 70 метри, така слезени, како добро? До 80. 80. Да. Так, а моето следното прашање на колешката од студио беше за нуркачкиот туризам. Значи, се повеќе го развиваме, се повеќе туристи доаѓаат токму за да нуркат и да ги откриваат тајните на Охридското езеро. А, веќе имате обуки во моментов и за инструктор, и да, за нуркачки инструктори, така? Па вака, ние, имајќи во предвид дека нуркачкиот туризам завзема голем дел од сите оние од делот на активен туризам. Сите овие години нарочито при нуркање во на Јадранско море видов дека луѓе во се заинтересирани за нуркање. Па ајде тоа да го пренесиме тоа искуство во Охрид, така да имаме одличен нуркачки центар, значи нуркачкиот центар Амфора располага со 30 на комплети нуркачка опрема, камери, апарати и се она што е потребно за еден туриста. Друго имаме доктор за подводна и хипербарична медицина, имаме хипербарична комора и се он, сите оние пропратни елементи и логистика кои се потребни да се направи едно добро, квалитетно и безбедно нуркање. Секако би го спомнал и тимот на меѓународни инструктори кои се под моје водство се разбира, дека знаат, ја познаваат таа работа и работат професионално. Секоја година имаме се повеќе и повеќе заинтересирани гости кои сакаат некој само еднаш да пробаат да нуркаат, тоа се вика Discovery програма, која влегуваат едно сат време под вода со мал вовет во нуркање, околу пола сат е вовет во нуркање, околу сат време под вода. Но секако дека нудиме и курсеви од почетната категорија до највисоката категорија во светот на рекреативно нуркање. И верувајте дека не само оние кои еднаш доаѓаат во Охрид, туку оние кои нуркале еднаш, ни се враќаат скоро секоја година делот тие нуркачи се враќаат повторно да зануркаат во Охридско езеро. Што значи дека е, имаме сите услови и дека Охридското езеро е интересно за нуркање. Така, која група на туристи е најдобра за да се работи и да се слези под вода? Значи, верувам дека помалку треба, не може да биде голема група за да... Така, еден нуркачки инструктор со колку може еден нуркачи да влезе? Вака, постојат стандарди, но зависи дали е тоа програма која ги опфаќа оние кои сакаат само да пробаат или сертифицирани нуркачи. Ако се сертифицирани нуркачи, може и поголема група, затоа што тие веќе ја познаваат таа работа. Секако, во зависност од тоа, дали ќе види тоа длабинско нуркање или на поплитка вода. Ако земиме дека, кога одиме на Discovery, на оние кои првпат легуваат во вода, во главном, ако некој има пробано, може еден инструктор да води и двајца. Но во главном одиме еден инструктор или еден нуркачки водач, водич со еден нуркач. Значи тоа е идеално. А кои се најатрактивни локации во Охрид за нуркање, Охрид и Струга? Па вака, би спомнал сигурно дека број еден нуркачка локација, подводниот археолошки локалитет тука. Понатака имаме Зид Трпејца, тоа е една карпа која се спушта, првата тераса е на 97 метри, па оди до 250 метри длабочина, секако дека не одиме ние додолу. Многу интересна, со интересно е на повеќе места има познатиот охридски тркалезен сунгер, кој секој туриста сака да го види, многу интересен. Има на одредени места питоси, грнци кои се од некои се преисториски, некои од периодов, значи понов период, но има, би спомнал, како локација потонати брочиња во Струга, во Албанија би спомнал паднат авион во вода, колонија на ракчиња, доста интересни места каде што има големи колонии на ракчиња и верувате дека самото влегување во вода, филингот, значи чувството дека сте под вода, ве тера се повеќе и повеќе да нуркате и да го засакате овој спорт или ова рекреација. Морам да прашам за тајната во Заум. Значи, постојат некои верување дека во минатото токму кај Заум се исчезнати многу чамци.
Значи, дали и на што се должи тоа? Има ли некоја нагла длабочина? Има ли нешто сте истражували ли и тука? Па видите, јас имам гледање доста и документарни емисии кои се прави обиди. Значи, се права, да биде нешто поинтересно. Воред дека има такви случувања, но нема врска со длабочината. Цело овој дел од тука, па према Трпејце Лјубаништа, е длабочина од 200 метри па надолу. До најголемата длабочина од 289 метри. Секако дека тој е еден засек на планината, каде што дува посилен ветар, низ тој засек, и на тој дел према езерото се случуваат нагло, значи промена, значи нагло да фатат бранови, поголеми бранови, а за некоја мистериозна работа не би зборувал дека постои, сигурно дека не. Така. Јован, имаш ли можеби некое ти прашање за мојот соговорник? Татјана... Ние можеме вака да си му обетиме. Да, Татјана, јас имам безброј прашања. Многу ме заинтересира и сликите кои што може и гледачите да ги видат од внатрешноста на Охридското езеро. Јас имам само еве едно прашање, како што кажа и твојот соговорник и камче да се помести во морето, то во езерото се извинувам, тој би знаел. Моето прашање е следно: што е она што успеал да го види што е највпечатливо еве за него од Охридското езеро? Дека е променето, мислиш во така? Дека е променето? Што е она што успеал тој да го види како највпечатливо? Да. Така. Што е тоа што сте го видели дека е највпечатливо во Охридското езеро? Највпечатливо. Сигурно би било откривањето на подводниот археолошки локалитет. Затоа што 97 година на едно случајно, на едно рекреативно нуркање, најдов на тие керамички садови и колци под вода, то го пријави во Завод и Музеј Охрид и почнавме со подводните археолошки истражувања. Систематски подводни археолошки истражувања во Македонија со проект на Завод и Музеј Охрид, кој го водеше господинот Паско Кузман. И верувајте, за 9 кампањи на подводни археолошки истражувања можам да спомнам зошто ми е то најдобро и некако локалитет, туку мислам дека најдобриот период од мојот живот го имам поминато тука. И зато, замислите, некој нуркач кога ќе влези под вода, тој за мене исто, секое нуркање е посебно нуркање, и секое нуркање е искуство, замислите некој кој прв пат влегува, на самиот брифинг пред влегување, кога ќе му кажете дека има автентични предмети, кои се стари некаде околу 3200 години, камени, секери, кремени, ножиња, керамички садови, и сето тоа, му кажуваме нормално дека не смее да се помера ништо, не смее да се фаќа, може да се снима, да се фотографира. И верувајте, кога ќе излезиме надвор, тие се воодушевени од тоа. Замислите ти, вие цивилизација некоја пред 3200 години која постојала тука и сите тие дел од нивниот живот, од нивното битие да го видите под вода. Тоа е фантазија. Так, ти благодарам многу. Татјана, ти благодарам. Вие имате привилегијата да уживате покрај вода. Ние накратко имавме привилегијата да можеме да видиме што крие Охридското езеро. Со нас до самиот крај беше Јана Трајчевска од Битола. Ви благодарам многу за овој извештај од двата града во првиот работен ден од оваа седмица. А вам, гледачите на телевизија Нова, ви закажувам утре повторно средба во 14 часот. Останете на оваа фреквенција. Телевизија Нова.